Татко со нож во грб го избодел синот. Крвавиот инцидент на кој му предходила семена расправија се случил синоќа пред полноќ во семената куќа на 75 годишниот старец во кочанското село Теранци, информираат од полицијата. 38 годишниот син е хоспитализиран во болница. Во пресметката, таткото со нож му нанел два убоди на синот. Од страна на доктор, констатирани се тешки телесни повреди на 38-годишниот син и истиот е задржан на понатамошно лекување во болницата. 75-годишниот татко е лишен од слобода и приведен во полициска станица во Кочани. Се преземаат мерки за целосно расчистување на случајот. За честија семените расправи и употреба на оружје, две убиства, едно убиство во обид и нанесување на тешка телесна повреда се случија за неполн месец на истокот. Кочанец до смрт со нож ја избоде сопругата и ја докрајчи со чекан, ја повреди и ќерка си. Штипјанец губи собствениот татко, му нанел убодни рани со нож во главата. Минатата недела кривична од полицијата за убиство во обид заработи кочанец кој со нож прободе во нога, продавач во трафика. 75-годишниот татко кој го прободе собствениот син со нож во грб ќе одговара за сторено кривично дело, тешка телесна повреда.